Младите пингпонгари од клубот Вин Спин крунисаа уште еден успех во рамките на павловденските турнири, освојувајќи ги првите три места. Денес традиционално во Виница, значи, се одржа турнирот во пингпонг покрај празникот Павловден. Заинтересираноста на младите пингпонгари од ППК Вин Спин е сѐ поголема. Денес докажаа дека нивниот напредок има голем развој и оваа сезона, значи, 2015-2016, во Втората македонска лига, очекуваме доста солидни резултати од нив. Напредуват, значи, сѐ се конкурентни во самата лига, посветени се на пингпонгот и очекуваме сѐ поголеми резултати од истите. Вчера се одиграа и турнирите во баскет, а најдобри резултати постигнаа дружината на Вацко од Кочани, екипата на Агровин од Виница и трето место освои екипата на Винар. За најдобрите имаше награди кои ги обезбеди јавното претпријатие Вин Спорт. По повод празникот на градот, в недела за прв пат Општина Виница во соработка со тенискиот клуб Торо Спорт организира и павловденски турнир во тенис, на кој се очекува учество на седумдесетина деца од клубови од Штип, Радовиш, Струмица и секако домаќинот Виница.